Господине Димитров, господинот Горан Мисовски како те брани, немој да мислите дека прв пат некој го брани така. Го памтам него, 2006, 2008, кога беше овдека во собранието. По дрва и камења фрлаше по СДС. И смичеше пред канцеларијата на Силвана Бонева за да добие некои функции. И по мене трчаше. Трчаше по ходници, викаше одредени бенефиции да добие. Го познаваме долго него овдека. Едини човек кој што со додварање на актуелната власт се греби да дојде на функција која што беше пратеник, а сега и потпретседател на собрание. Тоа е неговата заслуга за да добие одредена функција. Напаѓа ги претходните, фали ги, дури не им давај да дишат од фалење, за да добиеш одредена функција.